каде идејата канал се вика баш Лазар? Па брат, татко ми, кој бил мал, имал татко. Аха. И таткото на татко ми, добро, имал татко. Аха. И тој се презел Лазаро. Аааа. Не свекаш? Аха. И фактички после неколку татко, син, син, татко, син, татко, е дошел до Стефан. Стефан Лазаров. Лазаров. Аха. И ја еден ден седам дома и викам Лазаро. Лазаро. И така брат се створи Лазаро. Колку успешен се сметаш себе си на скала од 1 до 10? Не ли чека се заебаваме, сега саш да бе музбилен? Успех си е успех. Брат, успехот ти е релативна работа. Има дена и кога се чувствуваш многу успешен, има дена и кога се чувствуваш полууспешен, има дена и кога се викаш зашо го правам ово. Така. Така што има луѓе што успехот го вреднуваат по пари, има луѓе успехот кои што го вреднуваат по какво семејство имаат и дали имаат љубов во животот. Така. А јас имам и пари и љубов, така да успешен човек си. Така. 10 од 10. BMW или Mercedes? Не постои купи прашање ово. Mercedes. Не би. Возев BMW, меѓутоа не може да споредиш BMW CAT 2004 година со CLS 2019. Така. Меѓутоа, викаат, еднаш кога ќе се качиш во Мерцедес и ќе почнеш да возиш Мерцедес, никогаш поише нема да возиш друга кола. Така да... Управо се тоа што го викаат? Мерцедес. А што мислиш за BMW-то на Мандар? BMW-то на Мандар, на Мандар е рента. Аха. Знае, знае. Да, рента, рента кар. Знае. А, му го дадува да го вози така, малце се порадува за да покаже... Сигурен. Да покаже во некоја слика во јавноста како демек и успешен, ама усвари сваќаш што се комплексите. Сваќам, сваќам, сваќам. Сакам да биде како тебе. Да, бра. Сваќам, го познав одма. И мојата е рентакар. Добро, не кажувај сега, сега не кажувај. Па, сега. Да, да, немој сега, немој сега. А, на Мандар БМВ-то е супер, топ. Го плати кеш. И добре, добре, ми се свиѓа, убаво. Црвена боја. Ја какво да земам? Ти? Да, ќе ми следиш за рента? Се што е рента, брат. Може да завршиме работа. Готово. Во принцип сите инфлуенсери брат, во Македонија возат рента коли. Добро, јас земам Лилјаково, да знаете, BMW Лилјаково. BMW да земам били? И бокс мечу BMW напри. Така? На задно седиште бокс. Па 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 па. Колку време вежбаш у тератан? Не знам дали да бидам успирен. Тоа се сме. Вежбам од 2018 година. Последниве 2,5 години, 2 недели вежбам, 2 недели не вежбам. Аха. Ми рекоа во животот дека треба да балансирам. Пизда, премногу балансирам. Премногу. Зимај, балансирај лјуто малце, малце не лјуто. Оф, оф, оф. Пиер на бенч? Сто двадесет пет. Ама тоа е у... Имав ја 2-3 години која почнав со вежбање, значи кој имав 20-21, ја 18 до 22 вежбав стварно. Сакав ја се такмичам, тој филм бев. Бодибилдинг? Бодибилдинг. Физик. Аха, да. Менс физик сакав ја се такмичам. И во тој момент се сеќавам кило шпагети, лесковачка одев, 4 прескавици, на ден ми беше тоа. Работе по Капитулу Фитнес, голем поздрав да Бодан, и секој ден јадев и качев 25 кила за една година. Значи, играв футбол 78, до 100 кила стигнав, се сеќавам, без стероиди, и бев супер. Меѓутоа, откако гледав во телевизија, некако апетитите и визиите ми се сменија, и од тогаш некако забушавам. Дали пиеш алкохол? Да. Омилен алкохол? Виски. Виски? Как? Джемис. Джемис, мој човеш, мој човеш. Тегај ми. Дали никогаш се тепал на улица? Не сум се тепал на улица, ме тепале на улица. Уф, тоа беше следното, дали си победил? Секијам бев... Ај, нема да го кажам со име, нема смисла, човекот не е јавна личност. Така? Имаш еден, знаеш, секојаш има брато генерација во основно, кога секојаш тој се тепа со сите. Да, бе, да, да. И тој е тепачот. Така. Игравме фудбал, јавах многу добар фудбал тогаш. И ги расцури. Ти си го тепал во фудбал? Ме здроби, брат. Ме здроби, брат. Шамари, боксови, све тоа. Сидеш дома, брат. И после ми беше страв, дите за мот влез. Да, кој ќе го видел дека поминува, јас легува во влез. Најискрено, ова не се заебава. И, у принцип, никој, шала на страна сека, не сум се тепал, не сум бил зашто се тепа. Никогаш не сум влагал во такви конфликти. У принцип секогаш од друштво поише сум ги забавувал луѓе отколку да бидам она тепачот на улица, знаеш? Така, така. Секој, у секој мало го има. Да се држам на страна. Ја никогаш не сум барал проблем. Ако ќе видам нешто дека се дешава неправедно, секогаш нешто ме тера да се умешам.
Да, но брат, на тие години праведно, неправедно не постои. Да, браво. Тоа е тоа малско живење улица, која јадеш кютек за, без, за, за, така, за ништо. Не си отишел во продавница? Бам, бам. Ама знаеш, брат, кога ќе изедеш за ушко од постар? Да се размислиш малце. За такво, да. Пример, кога сме играле тука, у Ново Лисиче сме моментално, дојдете во Ново Лисиче од КФЦ. Така. Имаше стадиони, сега се дешаваа ситуација, ние собрана екипа, екипа, деца, и ако дојдат по старите, ти си го хватил теренот, вака беше сега, мрсти ми се, вака прават, свекаш, и, да и ако нема да те нема, има... да те нема, па, прво ни мало почет према по стари. Сега, така. Смената, сега. Сега тешко и... Тој момент на живот мислам дека младија го изгубија со технологијава, со игрива, со интернетов и све дал. Да. Ние го фатих на тој дел. Да, многу е добро. Не, стварно е многу добро. Мене ме љути од преска, ама убаво ми. Те боли ама убаво ти? Да, да. Кој мрд ме е гей? Брат, репна. И тоа е мрдно име. Ти не репна? Плюс уште народа ќе ти кажа. Секој трет е гей. Јас и ти не сме. Ти шо гледаш? Не знам. Дали ти буксувал за правата сума на пари? Секогаш. Секогаш? Абсолютно. На крај ден спортуваш. Да. Каков ти е односот со бака праси? Немам однос, бе. Аха. Дали имате некој биф? Не можеш да имаш биф, кога живееш во Македонија. Но Македонија, реално, како пазар, на нив не има интерес. Така? Сите тие драми што ги гледаш јавно, освен во Македонија, само ние можеме да си ги задим очите така. За глупости. Еве, сега во Јаши Бака праси што направи. Ја од секој сум го зборил тој момент на шоу бизнес, што србите го имаат. Да. Бака праси мене ме спомнал неколку пати, меѓутоа, Бака праси никогаш не би влегол во никаква приказна. Верете дека тоа би било секојаш бизнес приказна, ништо повеќе. Затоа што Македонија е мал пазар. Ама да речеме, доаѓа моментот после година две, кај што се спојуваат зичките и има шанси да се тепате ти бака праси. Би? Нормално за правата сума на пари. Апсолутно да. Зашто да не, у секој време било каде, ама види. Ако зборам искрено, амбициите ми се малку поголеми од тепање со бака праса. Подкастот година Бутепа, следува сега триумф и некако, фала ти, некако се чувствувам дека ги созрев тие моменти и дека можам многу повеќе од тепање со бака праса. Следува триумф. Кај идејата за адреналинско шоу? Па види брат, татко имам татко. Добро. Идејава беше пред две години спомната, направено муавет со Петар, Петар Младенов кој што ќе го запозна. Може и веќе гледале првата, не знам кога го е битува шоа. Можме. Поздрав до Петар. И реално во Македонија нема ништо направено. Не знам дали никогаш, меѓутоа и барем ја пратам, а тоа е 10-15 години. Ништо освен политички емисии, talk show, значи late night show, значи у принцип тоа што јас го правев до сега. Баш од причина што на ваква шоу си ворам многу голема подготовка, екипа и многу пари. Так. Многу пари. Петар е човекот кој што 10 години има организирано во Маврово онакви за тим билдинзи, сцени, игри и у принцип него е замислата на дополнета со некои мои моменти. Така. По приказнава некако се внесе, не некако туку, сакав ми јас и Петар да биде и Димитар Атанасовски. Така, така. Кој што е одличен и водител, так, инфлуенсер, се и плачко. Се согласувам. И лузер. Изгубим, ќе види. И мислам дека направивме многу добра кохезија, многу добро се разбираме и најискрено од срцето сакам да успеа проектот затоа што ќе видат. Десетина луѓе го работат у позадина, виде што се случува на сет. Да, видов. Ако ова ми успее, мислам дека не само за мене, ќе биде добро и за тебе и општо за сите, затоа што и фирмиеви и луѓе ќе разберат дека можеме и на YouTube да направиме големи работи. Ај сега со Сусан ќе го малце цуц. Оф. Ти јадеш прејска? Видов дека си правил Royal ваму. Да. Слушаме да ги критикуваш, значи тоа значи дека си искрен. Кажи реал. Дали се добри? Искрено од прејска ми љути, ама тоа ми е многу убаво. Сварно и плешкаво некако нит ме боли да го јадам, нит ми е тврдо, нит ми е меко, таман некако баланси. Хајте болело бе да јадеш пилешко. Абе има некој тврди кој ќе ме забоде у непце. Не брат, тазе. Крцкаво пилешко. Многу убаво. На здравје. И тебе.
Ја на 25 август правам YouTube Boxing Macedonia. Првиот евент за боксување на... А, за тоа ме прашуваше за бокс. За тоа те прашувам. Го правиме евентов, ќе се одржува на 25 август. Но. А, ќе се тепаат едно 12 души. Ќе се борат. Спаринг ќе прават. Спаринг ќе прават, 12 души, од кој... Огради се. Се оградува. Од кој ќе бидат дечки, ја се. Сега да прашам, кој мислиш дека ќе тепа? Овој дечко? Овој? Или? Овој? Тој го нема. Добро. Не, гледам вратата, брат. Ако кажам дека не, онда знам да пресметам дали можам да избегам. Види, можам да проценам дека 20 да се вака делуваат спремни. Така. Не ми се свига што пробава Аголот да го фати со раката, да, као демек по голема мал тоа шо. Ме разбираш? Може ми се свига дечко. Он? Да. Шелби. Има, има, има потенцијал да, да напре големи работи. Так. Чекај, браче, ја... Земи, земи. Со крилцева, некога плува ми. Шо вика втора борба? Мене љути. Ајде, втора борба. Ама што ако погодам? Треба нешто да добијам? Ако погодиш, се гледаме пак тука и ја частам. Не може да ми частиш УКПЦ, бро. Може ми ја да частам УКПЦ. Смисли нешто друго. Ајде. Добро. Ово е моментот, спонтано, сега. Идеме на Благо, у Палма. Вау. Поздрав до Палма. Не, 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 вау, не. Кај си јадел боља вафла? Ајде, кај. Можам да замислам, брат, како освоиваш девојка на дејт. Кај ки идеме, брат, ки идеме на Палма на палачинка. На вафла, на вафла. Брат, ти си усвари роден за блайнд дейт. Ој? Аз премен дечко се гледа. Или? Че има бучак? Така? Дечко, кај ги надавте момциве, на три мваки луѓе не. Значи ти си институција, бро. Значи ќе видиш. Добро. Ова ќе биде огромно. Не, се зезе за преска, со срека некој ден. Најискрено, многу се радувам. Дај Боже да ви испадне и да ти биде со цела, втора сезона, трета сезона, да ви тргне. Фала ти. Само добра продукција ви треба. Дај Боже. Ајде. Овој дечко на планина со Вучјак или овој дечко у Палестра? Абе, добре се, 20 да се спремни, се гледа. И овој го фаќа Аголот. Добар е, добар е. И 20 да се добро. Само гледај сега што е со боксот. Боксот е спорт кој што ти треба кондиција. Така. А не само мускули. Ке видиме колку се спремни. Така што сега повага по изглед, не може да процени човек вистински, меѓутоа да, дајте се спремни, али еве ако веќе морам. Кога би требало да се кладиш на овој? Овој. Имаат некои 2 месеци да се спремаат, кондиција може да напукаат. А има нешто награда? Има, има, награди има. Да, да. Ке се дознаат на... Спремајте на се, екипо. Има. Спремајте се. Ке ве гледаме. Следна, последна борба, другите не те прашувам, не те прашувам за сите. Овој дечко. Дечко, шо правите вие, бе? Од тетово. Живи се луѓе, шо ја рато вие, бе? Ајде. Не дајме од КПЦ кофа. Треба да има. Брату јади, шо ја ово? Овој дечко или овој? Па, па, па. Чего, вие се професионалци? Овие се професионалци. Овие двајца се професионалци. Види, овој по габаритен. Овој? По спремно изгледа. Добре. Ама искрено другиот бива глас. Овој? Ми изгледа по жилов. Руша. Ми изгледа по жилов. И мислам дека ќе го тепа, бро. Да? Да, искрено. Ајде да видиме кого ќе погоди. Ти дали ќе биде 3 од 3? А кога се ова ќе го гледаме? 25 август. 25 август по живо на YouTube. Чекај малку. А у живо идеш? У живо, браво. Лајв. 25 август, може. Нека се среќи уште еднаш. Фала ти многу. Јас сакам уште едно. Земи, земи, земи. Зима има. Сварно гладен дојдов, да знаеш. Ја онак, средно. Фуд челендж. Омилен оброк од Бургер Кинг. Не јадам од Бургер Кинг. Брат, ова не е Бургер Кинг. Знаеш кај се наоѓаме? Ново Лисичев. Добро, добро. Лайк, шер, сабскрајб. Морав да прашам, морав да прашам, ми кажа, не сум јас крив, морав. Да, и ја вака се оградувам. Се оградувам, да, од прашањето. Окей. Кога ти е луто? Да, сварно ми е луто. Ја изгледа, брат. Сварно. Ми е отрпнал, ми е отрпнал од чувствата за луто. Дали имаш идол? Да. Да. Кој ти е идол? Види. Ја... Мене ми идол, Игор Жамбазов, сум кажал многу пати. Ага. Во поглед на забавното шоу во Македонија, во начинот на комуницирање со публика, во искреноста, во изразувањето. Идоли, ми се сите оние кои што никош не се откажале, бе. Тоа ми е мотото. Уф, како футбол. А во животот можеш да сретнеш луѓе со идеи и луѓе кои што сакаат да направат многу. Меѓутоа, секогаш ги респектирам луѓето кои што ги реализираат идеите кои што ти се замислени. И затоа ти викам и на тебе,
работи, терај. Ако грешиш, значи дека работиш. А сите што кењаат од страна, ти си ваков, ти си однаков, се седат дома и ништо не прават. И кења. Е, и доли ми се луѓето кои што работат на себе секојдневно, се трудат и прават нешто повеќе од себе. Не можеш секогаш да си најдобар во тоа што го правиш, но со тек на време ќе станеш. Така, константност. Фала ти многу за советот, за искреноста и уште еднаш фала ти многу што го правиме ова. Фала ти тебе да ти тргне. Да газиш, subscribe да му ставите, да го поддржите. Subscribe кај мене, subscribe кај Стефан Лазаров ако не сте subscribe-нале. Да. И гледате го Вања на Триумф. А може и на подкаст ќе дам некогаш, не се знае. Дај Боже. Дај Боже. Тоа е тоа дечки за денешно видео. Се надевам дека ќе се свигаше. Искрено брат, пуво не сум си поминал одамна. Така. Лабо, моја вече YouTube. Така. Опуштено. Врв. Храна топ. Нема боље. Нема боље, стварно нема боље. Тоа е тоа, ставате лайк, шернете го видеото, сабскрајбнете. И дојдете во кафеца. Во кафеца, да ги пробате новите свит чили. Крилца со сос од свит чили и сусам. Уф. Дури звучи многу добро. Тоа е тоа. Чао.